Претседателот на Република Македонија, господин Кочо Аљушев, почитуван министер за економија, господин Крешник Бектеши, почитуван сопственик на компанијата Чагатај Кабло, господин Ахмед Крози, почитувани претставници на медиумите, почитувани вработени во Чагатај Кабло. Ми претставува огромна чест и задоволство што денеска сме присутни овде, во фабриката на турската компанија Чагатај Кабло, со цел да го означиме и официјално почетокот на нејзината работа во Скопје Тирс 1. Градбата на оваа инвестиција започна во септември минатата година и огромно задоволство ми е што во рекордно време, за неполна година, фабриката е веќе изградена и производството е започнато, како што можете да видите позади мене. Во моментот се вработени околу 80 лица, со тенденција овој број да порасне. Се работи за компанија која произведува кабли и електрични инсталации за автобуси и земјоделска механизација. Тоа што ме радува е фактот дека Чагатај Кабло е добавувач на компанијата Ван Хул, која веќе е присутна во зоната. Би сакал да се заблагодарам на мојот тим од Тирс, кој деноноќно работи за реализација на проектите како Чагатај Кабло. Посебна благодарност до Владата на Република Македонија за нивната поддршка при реализација на оваа и сите други инвестиции. Без оглед на регионалната поставеност, со цел подобрување на економската состојба во државата, ова е пример дека дадениот збор има тежина, а ветувањата пред граѓаните се реализирани. Ви благодарам и успешна работа. Hayırlı işler diliyorum. Thank you.